Една убава тема за сите љубители на домашни миленици. Има интересна забава која што ве очекува и интересен начин на кој што ќе се подружите. Вие ќе се социализирате, но пред се и домашните миленици. За истата, но и за активностите на терен кој што ги спроведува јавното предпријатие Лајка, разговараме со директурката, со мене Радмила Пешева. Добро утро. Добро утро. Наистина интересно е тоа што постојано се препорачува не само за мали деца, за развој на децата и за нас возрастните, се препорачува домашен миленик. Интересен е фактот кој што многумина го ставаат како број 1, велат домашниот миленик носи позитивно расположение, дури кога се чувствувате најлошо и во моменти на депресија, тој ви делува позитивно. Се согласувам потполно со ова. И да се има миленик, односно животно во куќата, особено куче, која што во природата негова е да живее покрај човек, да ве следи, да ви биде најдобар другар, не бадијала е кажано дека кучето е најдобар другар на човекот. И највирниот? Прво, не само што енергетски е убаво, затоа што имате една душа покрај вас која што бескрајно ви е посветена и ве сака. Убаво е од аспект на тоа што нели постојано сте расположени, што и да се случи, кога ќе го видите вашиот миленик, не можете во чувство на некаква тага или нерасположение да потонете трајно. Од една страна ќе речат, леле, колку голема обврска е, но од друга обврска страна... Е, меѓутоа, видите, и тоа е добрата страна. Во семејство со деца, воопшто, ви дава еден ред. Значи, со самото тоа што имате живо суштество, кое што е нели, емотивно, и пред кое што пред секако за чувствително суштество имате одговорност, тоа ве прави подговорен, подобар човек, а да не зборуваме што децата ги учи на одговорност, на љубов, на заедништво. Така што, друга страна, исто вика дека има и здравствен бенефит. Децата кои што растат со куче, со маче, се потпорни на алергии, потпорни на болести. Едноставно, има многу, многу придобивки, да. Да, има повеќе и на страна кога ќе тргнеме обврската и обврската која гледаме од позитивната страна, навистина нема ништо поубаво, благодете да се има и тој член во семејството. И физичка активност, тоа не спомнавме. Тоа никако, никако го занемаривме тој момент. Физичка активност, луѓето денеска одвозило надвор во канцеларија, во продавница, да. А вака кучето мора да го прошетате, да го штрчате, сакате, веќите спорт ви следува. Да, особено наутро да се раздвижите. Ајде, каде да ги раздвижиме? Која е новогодишната забава која што ја подготвувате? Подготвуваме новогодишна забава заедно со еден мал божикен базар, која што на некој начин исто ќе биде и донаторска забава за Лајка. Меѓутоа, основната цел е да сите да ги поканеме сите наши пријатели во една релаксирана атмосфера да се видиме. Сите наши подржувачи, луѓе кои што вдомиле кучиња, луѓето кои што не следат на Facebook, значи, кои што ја следат нашата работа. Ете така едно информативно дружење на кој што ќе донесеме неколку кученца од Лајка кои што се на располагање за вдомување. И минатата година направив мисто со оваква цел, се трудиме овие убави социјални дружби да се претворат нели во некаква традиција, затоа што носат нови работи. Обично во работните денови сме посветени на во некаква трка сме, на работни обврски, а вака сега ќе може да се видиме со сите наши пријатели, поддржувачи на нашата мисија, нашата метода, нашата програма и нашите нели питомци, кученцата, да се дружиме во една порелаксирана атмосфера и ги поканувам сите граѓани да дојдат во центар, ќе биде во едно кафуле, да, во дневна доза кафе, позади собрание, тоа кафуле на Даме Груев улица. Кафулето е во сабота од 11 часот до 23 во сабота од 11 до 3 часот ќе бидеме таму. Значи од 11 до 15 утре. Значи, може сите, и кај вас на вашата страна имате многу информации постојано за сите активности кои што ги правите. Ова е предновогодишно дружење, сега ни се периодот на преднова година. Прославите, тука е оној позитивен новогодишен дух кој што полека почна некако да владе. И пиротехничките средства некако неизбежен дел се секоја година, за жал, иако е намалено на назад години кога беа неизоставен дел. Намалено е, но сепак се присутни.
И нивното влијание дополнително ги вознемирува животните. Ајде да бидеме малку поодговорни. Вие имате кампања? Ние направивме едно флаерче кое што имаше одличен успех на социјални мрежи, се споделуваше во огромен број. Може би ете така некој ќе го види и ќе ја види нашата кампања, затоа што навистина кучињата се вознемируваат. Извештаите ветеринарни кажуваат дека многу после овие забави со пиротехника, многу често кучињата и срцев удар добиваат. За мал домашните, подеднакво домашните и малските. Можете да замислите бездомните кучиња на улица каде што нема каде да се заслонат, не знаат што се случуваат. Некогаш што денови се губат. Имаме миленици кои што им се губат, им се оттргнуваат од ланец на собствениците и повторно не можат да се најдат. Значи, создаваме една непријатност за самата пиротехника и прво, ако не се лажам, и забранета. Апсолутно, да, е, петарди се забранети, не знам колку. А што се однесува до огномети и такви работи, одамна веќе подолго време граѓаните сметаат дека и тоа е непотребно, токму заради тоа, затоа што денеска секое второ семејство има миленик. Значи нема потреба. Навистина длабоко и сериозно ги вознемирува. До степен зборуваше за тоа ветеринар, мислам, скоро во вашата емисија, да. И тие може да објаснат подетално, меѓутоа завршуваат со смрт или со травма. Ние нашите кучиња не можеме ги изнесеме 48 часа после огнамет надвор. Мисла дека нешто ќе се случи, не можеме да ги изнесеме, ги прошетаме да вршат нормални физиолошки потреби. Значи, тој стрес трае подолго време. И се реперкуира врз нивното здравје. Така што не само кампањата, нашиот апел е до сите да кафеани, приватни лица, па дури не знам што планира и градот Скопје. Меѓутоа тоа не знаеме што се планира. Меѓутоа во нашата пракса дури и да дали има логномет или немало, приватно се купуваат пиротехнички средства и тоа е во цел еден континуитет од пред нова година до нашиот Божик, па и после тоа празниците што следат цел јануари, да, цел месец, цел месец на стрес. Да. Така што јас би апелирала и до МВР да внимава да не се продаваат слободно на улица, затоа што ти имат постојано кампањи, се активни на терено, се чини некако дека пак може нешто да се протне. И еве, уште еден повик да бидеме одговорни граѓани на оваа тема. Постојано ги објавувате вашите активности и сте многу активни на терен, особено оваа 2023-та. Нешто за што и граѓаните повикуваат да се воведе ред, тоа се бездомните животни. Постојано повикуваат апел до институциите да се воведе некој ред. Вие сте многу активни на таа тема, имавте многу акции на заловување и соработка со општините изминатата година. Па еве, кога заокружуваме 2023-та, за еден горлив проблем со кој што се бориме, доволен ли е пристапот кој што го работиме досега? Или може би е потребен друг пристап на третман на бездомните животни? Доволен не е нашата работа, меѓутоа методата е таја и не треба да се одалечуваме од неја. Контролата, лајка контролата на бездомни кучиња ја прави преку масовна кастрација и стерилизација. Меѓутоа, таа треба да биде помасовна. За жал, ние се соочуваме со финансиски проблеми, токму поради тоа што некои од општините не си ги исполнуваат обврските спрема во јавното предпријатие и го оштетуваат буџетот за значителна сума. Меѓутоа, постои нашата работа мора да биде подкрепена со придружни мерки за да може да даде резултати, а тука мислам на законската регулатива, поголема инволвираност со општините. Ние разговаравме со градоначалниците, ни ми е јасно дека треба инволвираност во насока на барем кампањи за подигање на јавната свест што значи миленик, за одговорно чување на миленик, затоа што неколку пати сме нагласили тоа, веќе сите го знаат, дека популацијата бездомна на улица практично ја прави човекот. Ја прави човекот со неодговорно чување на куче. Доставно немаме никаква контрола. Значи, пристапот кој што треба да се промени е промена на законската регулатива која што ќе го следи и ќе го мониторира и пред се ќе го стави во контрола чувањето на кучиња и производството на кучиња.
кој произведува кучиња, какви кучиња, каде завршуваат тие. И законската регулатива да се измени во насока да им даде поголеми ингеренции на општините да се го регулираат проблемот, затоа што видите сега Скопје е одговорен, меѓутоа нема ингеренции во целост да го стави под контрола. Комуналните редари немаат ингеренции врз ова прашање. Градот Скопје не знае колку поседува домакинства на своја територија со кучиња. Нема пристап во ветеринарниот информативен систем. Значи, механизмите на контрола треба да се сменат, да се подобрат. Сето тоа подразбира нели нова законска регулатива и на општините да им се дадат овие ингеренции за да го контролираат проблемот подобро. А ние нашата работа ја дуплиравме за разлика од преклони. Значи ние нашиот збор го одржавме, да се извинувам. Да, да можеше да се забележи, да беше евидентно, но тука од градот Скопје и институциите кои што и од општините кои што беа ваши партнери во целата акција на заловување, вела дека не сите кучиња се од Скопје. Тоа е точно. Тоа на терен може да се докаже дека е тоа така. Како се доаѓа до тоа сознание? Ние го гледаме по пат на обсервација. Значи, ништо не можете да докажете доколку немате видеоснимка и нешто. Меѓутоа, има сведочење од граѓани дека гледаат возила како истоварат кучиња во чудни временски часови, нели рано саба или навечер. Друго, ние го гледаме со обсервација на тоа. Прво сретнуваме кучиња со микрочипови од гости, вартетови од други градови. Да не зборуваме од Албанија и од Косово. После тоа гледаме кучиња што не се карактеристични за Скопје, затоа што ние знаеме какви кучиња се популарни во Скопје и нивните мешанчиња ги препознаваме. Значи, тоа се мешанци од салонски кучиња, мали териерчиња, лабрадори. Сега одеднаш имаме големи планински песови, селски, да кажеме, кучиња популарно наречено. Добро, да, но тие се советни за на планина, кога ќе ги видите значи, во град. Значи, колку и да сте љубител, колку куче... и да не се плашите, се плашите. Нормално. Нормално. Меѓутоа, видите, лајка е отворена сосема. Ние, на нашето имейл постојано стигнуваат пријави од граѓани и за појава на ново куче, и ако приметат агресија кај некоја куче. Ние се гледаме во 48 часа да одговориме на секој, праќаме налог, нели врз база на секоја пријава и да го заловиме кучето. Кај нас, знаете, се тестира за социализација, колку е тоа способно, колку е безопасно. Да. И го одложуваме на програма. Така што навистина работиме неуморно, гледавме во сите општини да стигнеме да работиме за да не се прелева проблемот и сметаме дека особено во некои општини сме на одлично ниво, некаде блиску до 70% истретирани кучиња. Што е таргет на програмата? Значи, контролата ја решаваме така што кога ќе се стерилизираат и кастрираат сите, кога ќе се спречи репродуктивната способност на оние на улица, се смета дека ќе почне да опаѓа нивната бројка. Меѓутоа, тоа не може да даде резултати, да не се заложува без придружни мерки. А придружните мерки се контрола на одговорното собственичество и на размножувањето на домашните кучиња. Без ова, во недоглед, ќе се соочуваме со проблем со бездомна популација. Ви благодарам, Радмила Пишева, директорка на јавното предпријатие Лајка. Посакувам успешна 2024. Фала ви за поканата.